Така. Народе, ајде за избор на пратеници да имаме мнозински систем, како што се бираат градоначалници. Ја против тебе, ти против мене, па кого народ ќе го избере тој. Ајде па да види. И да видиш како ќе ветуваат у кампања дека нема да зима трошоци. А сега вака, мра, мра, јас сум од Кочани, не знам што, возам. И знаеш како се бранат ВМРО сега од ова? Они не поддржале закон за намалување на патни трошкови, затоа што законот бил од Левица, а Левица биле у коалиција со СДС и они сакале да намерно сега да им прават белја на ВМРО. Што сака народот? Овие им се среќата, еве вие среќата, сега што е проблемот? Како беше, судот ви е крив и маркетите ви. Оваа работа е предмет на долгогодишна дебата. Пратениците секогаш се опираат. Тие кога не се опозиција се пратеници против. Од опозиција, они нормално се против и така, кога ќе дојдат на власт, убаво им доаѓаат паричките, а на претставниците на владата убаво ги заќутуваат со тие парички, башка, знаеш, со една кола тројца ќе дојдат, ќе најдат овие, како се викаат, патарини, поткратнуваат помалку. Што е проблемот овие што се стручњаци, што се прават многу големи од финансова полиција? Што не ставите таму на наплатните рампи? Точно ќе видите кој доаѓа, кој ќе ти ја приложи, точно се гледа, бе, која кола била, дали било он унатре или не било унатре. Ја како Стевче Јакимовски, како глувци ќе ги спофаќам за 60 дена.